Синоќ ќе во Штип, во 78-та година од животот почина легендарниот спортски универзалец Андон Попандонов Ноно. Славното Штипско новосело дарело голем број личности кои со своите афинитети придонеле за свој личен авторитет, афирмација на спортскиот клуб и секако успешна промоција на градот и на државата. Висок, стасит и атлетски извејан, уште од мале нозе Андон Попандонов просто ги везел ракометот, гимнастиката, атлетиката, за да на крај биде успешен и како борач. Во неговата кариера со златни букви се испишени успесите во текстилец, потоа во борец од Велес, се паметат ракометите на дигрување со светските Груја, Монтеану, Војнеа, Попеску и уште многу други ракометни легенди, иако учеше и се научи ракомет со Саветот, Цуцуло, Джурата, Венко, Гајдов, Кирков, Славко Павлешич, Ратко Трајкович, Селена Фрковиќ. Беше државен првак во борење, спорт во кој некако како да беше предодеден поради својата голема упорност, жиловост, силина која искажуваше на секој чекор. Останаа во ковечени скандирањата на Штипјани и на Велешени под мотото «Бум, ноно, бум, гол», а покрај мрежите честопати страда и стативите од неговиот силен и разорен удар. Иако со своите физички предиспозиции наликуваше на вистински Тарзан, сепак Ноно по природа беше трпелив, мирен и строго ги почитуваше судиските одлуки. По успешните кариери во ракомет и во борење, Андон Попандонов Ноно има големи заслуги во тренерските води, особено развивајќи го во тоа време женскиот ракомет. Нека му е вечна фала и слава и нека Господ Бог му подари царство небесно. Да учествувам борење на шампионати. Одам на шампионати, освојувам прво место, сениорски. У Скопје, мислам, беше. Ја ги овие тука са дипломите. Дипломите. Аха. Одам на шампионати, освојувам прво место на сениорска конкуренција. У сениорска конкуренција. У мојата категорија. Јас, вака, средна Б, а оде у полутешка, а ме тераа да одам и у тешка. У сите три категории. Оти, ја има мала килажа. Нема многу килажа, а не бе дебел ја, има, ја се мускули бе, знаеш. И на сениорско правенство, на шампионат, прво место. Одам на јуниорско правенство, оти ми ја малолетен още. Одам на јуниорско, па прво место. И имам две дипломи тука, за освоено прво место во Југославија на шампионатите. За три месеци мене ме зимат во репрезентација. Одам у Кошутнак. Таму ми се случува една случка, не секојдневна, која сака, а случајо да биде нешто, да се случи, ќе се случи. Не можеш од тоа да избегаш. Одеме на припреми, Шутев беше со мене, таков беше, тренер беше Геджо Иванович. Геджо Иванович. И там беа Рамадан Салахи, Ризвани, Рушица Лиоски, Тефик, Демири, пуно се шиптери. И ојдеме у Кошут на 15 дена на припреми. Јас, да ти кажам, там беа репрезентација у футбол, Джајич, Караси, Ачимович, Каталински, Фазлагич, сите тие. Ја и футболот го сакам повише, ти знаеш. Е, там да бидат ракометарите. Там беа овие борачите грчко-римски стил. Симич, шо освои златна медаља. Е, Симич, Хорват, Мартиновиќ, там беше боксеро Бенедек, тие сите беа там, знаеш, и беа ракометарите. Мене ме влече ракомето. Душа ми тераме. Ја пред да почнем тренингот отидам на ракомет да гледам. И ја, знаеш, а у тренерки Југославија? Да. Не знам тука дали има слика. Има е некаде сликата, Југославија пише. И шутирам ја на голмените. А голмени бањани... Срце не те трпат, иде ракомите да играш. Ракомет, така, знаеш, од мерак. Ама у тренерки Југославија и у дрес Југославија пише. И да дадете да шутираш. Там пред да почне тренинг, ја шутирам им на овие, на Хорва, на Бањанин, на Арслан Агич, на тие. И која од позади мене доваѓа еден, удара ме по грбо,
visoko go vidio. Ja ne go pozna, ja ne go znam čoveko. Ono da bide horvat. I vika, je li bre Rvač, kaže, dobro zabiješ golove, vika. Vika, igraš li rukomet? Vika, mu moj grad pomalku, vikam, taka rekreacijona, znaš. Ma, kaže, ti dobro zabiješ, kaže, dobro šutiraš. A ja mu šutiraš od daleko, od 10 metra i poviše, da viš, koja svetne stativata. Banjani i ovaj Arslan Agić. Ava s Arslan Agić, mislim. O, mečka veše taj Arslan Agić. Ama, stvarno ja, ne da se falam, zna drugite kako šut sam imao, ja stativa, še vikat, kaj dignem, kaj skršam.